Без активи, без глутен, без грижи. Аргета, а како ти најмногу ја сакаш? Кампањата во која што Аргета ве кани да размислите без што вашите секојдневни мигови би биле подобри, си уште трае, така ќе биде до 27 месецов, односно до недела. Затоа не пропуштајте можноста да се вклучите во оваа кампања и својот креативен одговор да го напишете на argeta.com, затоа што можете да си го разубавите животот со наградата која можете да ја добиете, и тоа во вредност дури до 50.000 динари. Еве Стефани пишува дека незините секој дневни моменти би биле подобри без немање пари. Околу 14.000 луѓе во Македонија живеат со помалку од 100 динари на ден, односно во сиромаштија. Расте бројот на граѓаните што немаат пари да ги задоволат ниту основните животни потреби, а ова навистина е страшно, затоа што јазот помеѓу богатите и сиромашните се повеќе и повеќе се продлабочува. Според анализите, само 5% од граѓаните располагаат со 49% од доходот во земјата. Па направете нешто за себе, Македонија. Разубавете го денот со тоа што ќе им подарите љубов на вашите најсакани. Подарете преградка, затоа што вака ќе го разубавите ова време, односно не време во кое што живееме. А ќе си го разубавите и животот, ако оставите креативен коментар без што вашите секојдневни мигови би биле подобри на argeta.com и може би добиете награда вредна и до 50.000 динари. Е, ова е навистина убаво, се сложувате со мене, нели? На канал 77 и тоа со најдобрата страна на либота, а тоа е, се разбира, Аргета, вкусна, лесно се мачка, го подобрува секое парче леп. А дали вие се запрашавте како вашите секојдневни мигови би биле многу подобри? Побрзајте, не чекајте, размислете на ова прашање и напишете го својот креативен одговор на argeta.com, затоа што токму вашиот одговор може да биде во онаа трка за награда во вредност до 50.000 динари. Еве, навистина многу креативни записи прочитав изминатиот период на веб страната argeta.com, а еден гласи: без диети, без лоши моменти во животот, без логото, нема сигнал на стариот телевизор. Ова е записот на Винко Алексовски, навистина доста интересен коментар, уште и ако телевизорот е во црно-бела варијанта. Доста интересно. И кога сме веќе и кај телевизорот, стручните лица за децата од училишна возраст препорачуваат максимални 60 минути време поминати пред ТВ екраните и компјутерите. Што помалку време поминати пред ТВ и компјутер, тоа значи дека ќе се чувствувате многу подобро. Па затоа споделувајте и вие со нас без што вашите секојдневни бигови би биле многу подобри, а затоа што токму вашиот коментар може да биде во трката за награда во вредност и до 50. Уште неколку дена остана Македонија, затоа поседите argeta.com, напишете го вашиот коментар за тоа без што вашите секојдневни мигови би биле многу подобри. Еве, секоја вкусна Аргета се создава врз основа на повеќе месечно испитување на различни комбинации на состојки, а свој белек секогаш даваат природните зачини како што се мајчината душичка и лутата пиперка, за да го подобрат нашето сетило за вкус. А во нашите записи често пишувате дека вкусен оброк е вкусниот оброк со Аргета, па сега моето прашање би било и која е вашата омилена Аргета паштета. Морам да признам дека мене сите Аргети ми се вкусни, но овде би ја издвоила и Аргета Туна, а паштетата од Туна Аргета е направена од квалитетни парчиња Туна жолто перка со исклучително омилен, нижен и фин морски вкус. Наградниот надпревар на Аргета трае до 27 овој месец, односно до недела, затоа побрзајте, отворите ја веб страницата на argeta.com, брзо напишете го вашиот коментар зошто никој друг да ја освои наградата вредна и до 50.000 динари. Побрзите, Македонија, до 27 нагласувам, 27 мај.